Новие високи температури си да сакаме да се оладиме со климите. Често ги пуштаме во домовите, во куќите, секаде каде што имаме прилика, па и во некои канцеларијски простори. Бојана е со мене ово утро да ни кажа дали се штетни, не се штетни климите, како се прават поправки на климите, на што треба да се внимава, па и во однос на температурите. Нели, честопати се вели да не биде многу ладно кога надвор се високи температури, да не влеземе во минусни простори. Бојана, добро утро. Добро утро. Ајде да виднаш ке да прашам. Да. Да, значи за клима уредите, дали се штетни или не се штетни, значи клима уредите дефинитивно ни го подобруваат комфорот на живење во денешницата и нели кога се ладните, кога се ниски температурите, па кога имаме потреба од загревање, но и во овие летни денови како што почна доста интензивно ова лето со високи температури, да дефинитивно да ни го олеснат секојдневието и да ни го подобрат комфорот, дали станува збор за местата каде што работиме или пак нели за нашите домови. Она што се препорачува е секогаш пред почеток на една летна сезона, особено ако истиот клима уред не се користел за загревање во текот на зимата, е добро да се провери дали се чисти филтрите, доколку има потреба нели да се исчистат или пак да се заменат доколку подолг временски период, доколку постар клима уредот и подолг временски период се користени. Чистењето на филтрите без проблем го прават самите корисници на клима уредите, лесно се вадат од внатрешната единица, треба да се поминат под млаз вода и оно што е важно да се остават или самите да се исушат, да не се сушат со фен, затоа што тоа е една тенка мрежичка која што може многу брзо и лесно да се оштети, да се стопи да од самиот фен. Сме имале такви ситуации, затоа секогаш сакаме да го нагласиме, да. Да се провери значи нивото на фреон во клима уредот, затоа што со текот на времето можно да дојде до нели намалување на количината на фреон во клима уредот, затоа да се провери. Тоа да се провери кондензот, да не има некој несакано затнување на кондензот, затоа што доколку не е проден, може да дојде до течење на водата, до течење на вода на клима уредот. Да се провери надворешната единица, може да се има насобрано лисја или нешто слично, така да се види ете и од око, дали е се во ред со надворешната единица. Така да, тоа се некои првични препораки. За оние кои што сакаат да купат клима и не знаат каде треба да се постави. Дали тоа да биде во дневната соба каде што најчесто се собираат, некој во ходникот ја поставуваат, па дури или во спална или детска соба. Каде е најправилно да се стави? Дефинитивно зависи од самиот простор, од тоа нели од самата можност каде може да се инсталира. Оно што дефинитивно треба да се внимава е да не биде оној директен удар на самата, мислам точно да дува баш над вас за да ви смета, да ви прави да не ви биде напротив место комфорт, да ви биде непријатно да седите, но сепак најдобро тоа може да го дефинира монтажната екипа, согласно нели самата, да, самата можност на инсталација во просторот, мора да се земе предвид и каде ќе се постави надворешната единица за да има можности за добро сервисирање на надворешната единица, но и да има добра функционалност на клима уредот. Така. Ги споменавме температурите, рековме нетипично време нели во овој период многу високи температури имаме, сакаме да влеземе во ладна просторија, колку е тоа добро или лошо, кога те прашав на почетокот дали се штетни климите, токму на тоа мислев. Колку е штетно од загреана, односно од надвор да влеземе во минусни простори. Затоа кога треба да биде разликата од надвор и внатре. Така, значи она што треба да се внимава е навистина ете да не се става на многу ниска температура, да не се подесува клима уредот во просторите во кои што особено кога ќе се дојде од многу високи температури надвор, кога ќе се влезе во многу ладена просторија, може да му се нанесе одреден шок на организмот. Да. Така да некои вообичаени препораки е да се постави од 24 до 26 степени клима уредот, односно да нема никоја огромна разлика помеѓу надворешната и внатрешната температура. Сепак на крајот денот нели зависи од самите корисници и од нивните предпочитања и она што сака да чувствуваат, што за нив е комфорно во нивниот дом или работна просторија, но мора да се земе предвид да не се влегува во многу ладена просторија затоа што навистина може да дојде до некоја
кожа не сака на ситуација. Така, така да. Или укочување да, на вратот. На почетокот, да, биде на почетокот или на супер ги ни дојде одма оладено се, ама дефинитивно може да дојде еден поголем шок на организмот, така да. Кои се најчистите дефекти кои што можат да се случат на климата и како можат истите да, да се... Па, баш и како што споменав, ета може да дојде до течење и на внатрешната па и на надворешната единица, тоа може да се случи најчесто од некој затмат конденс или пак од неисчистен филтер. Најчесто сите така наречени дефекти, односно многу од луѓето кои што се јавуваат од корисниците и кои што имаат дали можеби послабо дување на клима уред или слично, најчесто се сведува на тоа дека не е исчистен филтерот, затоа е една добра препорака да се чисти на секој месец, значи еднаш месечно да се чисти филтерот, затоа што нечист филтер на вистина може да влие многу на перформансот на климауредот, да се намали протокот на климауредот, да недоволно загрева или лади и така натаму, како што кажав, може да има недоволна количина на фреон, затоа е потребно да се провери нели самата количина, доколку повторно забележиме дека има некое нетипично функционирање на клима уредот. Секако дека може да се случат и други дефекти, но во тој случај сепак треба да се повика една сервисна екипа за да може да, да го лоцира проблемот. Често пати знаеме да вклучиме, да исклучиме, пак да вклучиме климата, да поминат неколку часа, повторно да вклучиме. Колку тоа може да придонесе да се расипе, ајде, ако можам така да кажам, климата, или она постојано вклучена клима во текот ете, на вечерните часови, додека спиеме, да биде постојано вклучена. Што е подобро за да се задржи ете, нели, квалитетот, односно време трајањето на климата? Не види на повторно вклучување и исклучување на клима уредот, особено во летните периоди, е сосема нормално, затоа што на вистина на тој начин можеме да регулираме некоја комфорна температура, затоа што навистина никогаш знае да биде непријатно, но и ладен воздух или струјање кое што би го чувствувале. Но вообичаено препораката е за зимските месеци кога загреваме да се да не се исклучува клима уредот, за да може најефикасно да работи, да одржува онаа посакувана температура на топлина, не потребно да не се лади просторот. А во текот на летните периоди не е проблем и тоа гасење и палење во секој случај. Сега има и клима уреди каде што има вградени Wi-Fi, да. Wi-Fi модули, каде што може и однапред да се ја пуштите далечински да ви олади малку и на тој начин уште толку подобро да си го зголемите комфорот. Олечни совети, Бојана, за кога се климите во прашање, верувам дека ќе ги практикуваат гледачите кои што не следат. И благодарам уште еднаш за ова интервју. Фала ти, Сара, беше драго.